Вчера по втор пат отворен за политичарите од власта, а веќе денеска на обновениот Албански театар и на неговата ограда осамнаа плакати со кои началниците од владеачката ДУИ им се забранува влез во театарот. Плакатите ги закачија опозиционерите од Алтернатива и Алијанса за албанците со порака дека ДУИ се уништувачи на албанската култура и виновни за доцнењето на обновата на театарот, за која беа потрошени повеќе од 10 од предвидените 8 милиони евра. Тие се виновни за злоупотребите на парите на граѓаните, за тоа што ги оставија уметниците без работа и љубителите на уметноста без представи. Тие исто така имаат и голема национална вина, тие се виновни за уништувањето на албанската култура со секоја нивна постапка и одлука. Вие, господа, уништувачи на албанската култура, треба да дадете отчет и да одговарате. За вас нема место во седиштата на театарот, туку на клупите на обвинетите. Од Алтернатива и Алијанса рекоа и дека не присуствувале на отворањето на обновениот Албански театар зашто не биле поканети, а директорот на театарот Карага со одговор дека со лаги не се прави култура и дека театарот комуницирал со албанските партии од опозицијата за да присуствуваат на свеченоста. Албанскиот театар директно комуницираше со Африм Гаши од Алтернатива и посредно со Зијадин Села од Алијанса за албанците. Им беа испратени покани, но тие не дојдоа, иако Африм Гаши потврди дека ќе присуствува. За комуникацијата постои и евиденција. Обновата на Албанскиот театар започна во 2014-та со одлука на владата на Никола Груевски. Идејниот проект беше на Мегарон Инжиниринг од Скопје. Беше избрана италијанската фирма Ламоне Мореда, но по една година таа банкротира. Како што тогаш информира албанските медиуми, таа повлекла 20% од вкупно планираниот буџет без да сработи било што. По неа дојде градежната фирма Шенција, исто така од Италија. Со неа Албанскиот театар подпиша анекс договор од 200.000 евра без тендер, а потоа и нов договор во 2016-та од околу 900.000 евра. Така сумата скокна на 9,1 милиони евра. Во 2019-та владата додели уште 1 милион за довршување на реконструкцијата. Во ноември истата година, без присуство на медиуми, театарот беше отворен, а лани веде директорот Илбер Муртези се пожали дека кровот протекува повеќе од колку пред обновата. За реконструкцијата на објектот пред истрага започна СЈО, а анализа со нотирани нерегуларности спроведе и комисија при Министерството за култура на чело со Слагјана Тасева од Transparency International. По вчерашното протоколарно отворење на обновениот Албански театар за политичарите, вечерва настанот е за директорите на културните установи, а утре вечер на рете публиката.